Македонија е држава во која довербата во правосудството е на ниско ниво. Граѓаните гласно коментираат дека во оваа држава правда нема. Најсложениот криминал го гони обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, а таму четворица кандидати се борат да бидат шефови. Одлуката ќе ја донесат нивните колеги преку гласање. Како и со што ќе ги привлечат гласовите на обвинителите, ќе треба да одговараат. Обвинителката која досега се докажуваше како шефица и сака нов мандат, Вилма Русковска, добро дојдовте. Добро најдов, благодарам за поканата. Обвинителката која ако победи ќе воведува модернизација на работењето, стандарди, подобрување на меѓуинституционалната соработка. Деса Пуновска. Добро дојдовте. Благодарам за поканата и добре ве најдов. Обвинителот кој настапува со слоганот да ја вратиме довербата, ветува обезбедување на кадровски потенцијали, услови, но и поставување на принципи на одговорно работење. Кандидатот Ермон Незири. Добро дојдовте. Добро ве најдов, благодарам на поканата. За жал во нашето студио немаме само еден од кандидатите. Време за представување и гостување го имаше исто така и кандидатот Бази Ислам. Ќе останат неодговорни прашањата зошто шеф на висше обвинителство сака да стане шеф на основно обвинителство, како што е обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Најпрво, обвинителка, вие до сега го раководевте ова обвинителство и верувам дека ако ве прашам што треба да се промени, ќе кажете ништо? Обвинителството функционира одлично. Има големи резултати постигнато, но секогаш може повеќе и секогаш може подобро. Јас уште на почеток на мојот мандат како шеф на ово обвинителство, кога бев избрана, разговарав и со државниот обвинител и со председателот на Советот, да сепак кога има конкурс за избор на обвинители во тоа обвинителство, последниот збор да го има шефот на обвинителството. Тоа стварно не е предвидено во закон, но ако некого од вас бара резултати и очекува резултати, мислам дека е многу фер бар да се побара мислење. Го достигнавте тоа? Не. Зошто? А на тоа прашање ќе треба тие да ви одговорат. Сметате дека вие не сте виновна за тоа? Или не сте се потрудиле доволно? Не. Јас по повеќе наврати инсистирав, но како што кажав, тоа не е предвидено во законот и они тоа не го прифатија. Дали сметате, еве како кандидат Господја Пуновска, дека ваквиот принцип на функционирање на ова обвинителство е добар и дали вие, доколку победите на овие избори, би го вовеле како принцип ако господјата Русковска не успеала? Вака сега обвинителството делува, постои една субординација, хиерархија. Советот на јавни обвинители има овластување да избира кандидати од мнозинството на поднесени пријави, кој кандидат најдобро ги исполнува условите за да биде избран во организиран криминал, во висше, шеф на едно обвинителство. И доколку последниот збор го има шефот на организиран криминал, некако како да се ствара една недоверба во Советот на јавни обвинители, а Советот на јавни обвинители тоа му е една од основните задачи. Не знам, на организиран криминал дадено му е овластување да ја каже бројката која и треба за работа на организиран криминал. Да, но обвинителката предпоставам мислеше кога ќе има истраги, обвинителката предпоставам шефицата на тоа обвинителство да одлучи во однос на предметите, го даде конечниот збор, да го потпише. Не на предметите. Мислев на избор на обвинители во кога има избор на обвинители. Да го изберете самите тимот. Може така да се спати? Да, мислам дека е многу покоректно не да го изберам сама, ама сепак барам да се побара мислење за кандидатите од шефот. Па и макар и да не биде прифатено од Советот, но сепак да се побара мислење. Затоа што не викаат Русковска не го води добро обвинителството. Например, ќе кажат, или Деса Пуновска, или Ермон Незири се виновни за тоа.
А сепак треба да имаш тим и луѓе со кои можеш и мораш да соработуваш. Мислам, мене тука ми Тој беше... концепт ви да. беше. Господин обвинител, сакате и вие да бидете шеф на ово обвинителство и тука се постава прашањето дали, например, ваквиот принцип на функционирање каде што вашето мислење ќе се цени во Советот би довело до поефикасни резултати доколку дојдете како шеф на ово обвинителство? Значи, за моите идеи и концепт како би го водел и раководел тоа обвинителство, изготвив програма која е доставена до колегите. Со колешката Вилма се согласувам, затоа што функцијата шеф на организиран криминал и корупција во суштина ја разбирам како менаџерска. Значи, тоа е првиот меѓу еднаквите преку кој се канализираат работите, а таму постојат и обвинители кои што си работа на конкретни предмети. По однос на препораките и евентуално сугестии за избор на тим се согласувам, затоа што доколку јас како преседател на организиран криминал би се нафатил и би ги работел оние мои идеи и цели, секако дека треба позади тимот да биде до некаде во склад со моите идеи и доколку Советот одлучи барем да има од некој од нас оценка или барање мислење за тие лица што што би се уклучиле во кандидатурата. Сметате дека овој тим кој е моментален во организиран криминал може добро да се соочи со предизвиците за после да вика дека вие сте добар шеф на обвинителството или треба да се минува овој тим? Значи јас до некаде овој тип, како што напоменам, менаџерската работа, ја работам последниве година дена и во Скопското јавно обвинителство. Таму сум заменик на Скопскиот јавен обвинител, така да во Скопското обвинителство има 47 или 48 јавни обвинители. Постојат голем број на вработени во администрација и стручна служба. Во обвинителството за организиран криминал и корупција со овој тим, со мала систематизација, прераспределба, евентуално подобрување на човечки односи, мислам дека би можеле за почеток да се подобрат работите од причина што јавноста е таа која што ја даде негативната оценка за мене од 8% верба во правосудството. Се согласувате за недовербата во судството од 8% и за делот дека недоверба има во организиран криминал? Нели, тоа е било предмет на анализи, 8% е довербата и тоа е факт, никој од нас не може да побегне од тој факт дека граѓаните имаат недоверба во правосудството. Како би го подобриле тоа? Јас исто имам составена програма. Ние сега овдека конкурираме за шефови на организиран криминал. Мојата програма се однесува за работењето и како да се подобри работата на организиран криминал. Еве Вилма знае, јас знам дека обвинителството треба да се пресели во друга зграда и не знам се одоговлекува некако постапката на преселување, не ги знам причините, Вилма ќе ги каже. Мора некако во тоа обвинителство да се знае кој што работи. Значи, кој го заменува кога не е тука обвинител, стручен соработник, записничар. Начинот на кој се влегува во тоа обвинителство, предпоставувам заради тоа што е во зградата на апелација, влегувањето е многу лесно во организиран криминал. Значи, се доле на портиница кажуваш сакам да идам во организиран и ти даваат картичка до горе. Така, зградата е на апелација, така што... Зградата е на апелација. Треба некоја поголема контрола, не може кој како сака и кога ќе му текне да влезе во организиран криминал. Тоа не може, дали си адвокат, дали си... Може со претходна најава, по одобрење на обвинителот, често се злоупотребува, идам кај Вилма, тој апсолутно не иде кај Вилма. Тоа нема некоја комуникација. Исто така, во програмата, начинот на работа на организиран криминал мора да се смени. Значи, таму има обвинители кои се исклучително добри и си ја познаваат работата и работаат по предмети од... Јас, 99% ги знам сите тие обвинители, тие се мои колеги. Меѓутоа, има дел од обвинителите кои... Има ли исклучително лоши?
Сега исклучително лоши Вилма ги оценуваше, мислам дека направи разлика, се обиде да направи нели разлика, меѓутоа жалбите им беа уважени од Советот на јавни обвинители. Меѓутоа таму за жал има обвинители кои навистина многу работат, имаат многу тешки предмети и обвинители кои не се дораснати, не сакаат, немаат желба да работат. Тој начин мора да се промени. И не е насочено спрема Вилма и во мое време обвинителството за организиран криминал колегите го викаат туристичка агенција. А уште? Па мислим дека уште не добив печаток дека е подобрено мислењето. Ние прво треба да го подобриме мислењето на колегите, од основно нашите колеги, за организиран криминал, па потоа јавноста. Така, и понатаму. Туристичка агенција, раководевте ли со туристичка агенција до сега или со обвинителство? Не, јас со што раководев има оценка и од меѓународната заедница, а особено од граѓаните на оваа држава. Не се служувам со Деса дека немало добри меѓучовечки односи, меѓучовечките односи беа исклучително добри. Се извинувам, Нермонт немало никакви, мислам, расправи или да кажам недоразбирање или било што. Не, како шеф знае све што се случува. Така да кога имало некои недоразбирања, значи сум ги викала, ќе сме поразговарале. А што се однесува до туристичка агенција, вака да ви кажам, значи добиваме покани од меѓународни организации, каде што мора да присуствува, поготово секаде е актуелна борбата против корупција, организиран криминал, криумчарење мигранти, Ама тероризам. може ли да се оправда тоа, бидејќи имаме обвинители и ние како новинари знаеме примери каде што буквално наместо да се појави на оценка на обвинителен акт заминал на конференција. Која е примарната работа на обвинителот? Да оди на конференции или да оди на работи, да работи? Јас секогаш кога ќе имало покани за патувања на обвинителите, сум им рекла, ние сме овдека прво да бидеме во судница, а потоа да одиме и да присуствуваме на меѓународни конференции. Така да мислам дека обвинителите тоа си го менаџира. Да не има потврлање. Што Видете. обвинителката како Ја само кажам, кандидат ако сака е- да промени нешто, веројатно чула нешто. Видете, не можете на тие меѓународни конференции да немате представник. Тука да се разбереме. Дали ќе биде јас шеф, дали ќе биде Деса, дали ќе биде Ермонт или колегата Илјас. Значи мора да бидеме присутни на тие меѓународни конференции. И сега јас се обидов, например, две колешки се за тероризам. И сега една од нив да биде присутна на тие конференции за тероризам. Ама не сте оставиле предпоставам работата да трпи. Не, никако не сум, мислам јас секогаш сум им кажувала, дури кога добивале покани на лично име, значи сум ги прашувала дали имаат уврска во судница пред да јас ја дадам согласноста да патуваат. А довербава што правиме? 8% ја напомена Видите, обвинителката. тоа е на ниво на цело правосудство. Колкава е вашата вина за тоа? Јас, значи, од сите извештаи, од 2019 до 2022, на Европската комисија, во делот за правосудство, обвинителството за гонење организиран криминал и корупција добива највисоки оценки. Од непостоењето на СЈО. Јас не мислев на тоа, него мислев јас на 14 ноември 2018 станав шеф на тоа обвинителство и За една година сте направиле големи промени. Може така да. Од друга страна, што мене ми е многу поважно и многу побитно. Еве сега, кога ми се случи ова, со временото оддалечување од работа, со предлогот за дисциплинска комисија, јас буквално секој излегување од дома, непознати луѓе ми приоѓаат и ми викаат обвинителке голема поддршка. Но не ве гласаат тие. Не ме гласаат тие.
Него сакам да кажам дека не се согласувам дека обвинителството за гонење организиран криминал и корупција има мала доверба. Напротив. Така. Тогаш, господин Ерман, што вие ќе враќате ако обвинителството очигледно нема мала доверба, има голема доверба? Јас, извини, Ермонта. Значи, јас само ова го кажувам на односот на граѓаните спрема мене. Ваш печаток. Да. Така. Затоа прашам. Да. Значи, добро е што заклучиме дека перцепцијата на јавност е насочена кон јавното обвинителство за организирана криминал и корупција. За мене е клучна аука за добивање, меѓутоа и за губење на довербата во јавност. Тој е мотивот, разговорно со колеги, пријатели, да се кандидирам за оваа функција. Ценам дека овие 8% доверба се повеќе сојни, така да обвинителството за гонење организиран криминал и корупција повторно напоменуваме клучната аука, од причина што во негова надлежност се сите, ако не сите, 90% на предмети кои побудуваат интерес во јавност. Дали се успешно завршени, дали не се успешно завршени, оставам на јавноста да цени, меѓутоа доколку бидам избран, ако не ништо друго, ќе се потрудам да преку едно отворено, транспарентно работење на мене, како иден шеф на организиран криминал, меѓутоа и сите други обвинители, некако го приближат својот начин на работа на јавност. Има повеќе инструменти, новинарите, отчетноста, надзорот, контролата, така да тоа е некоја замисла и идеја што дека мислам. сега беше тоа проблем чим Па доколку имаме 8% доверба, чинам дека е проблем. Меѓутоа, тој проблем е веројатно во начинот на методологија на работите. Само се извинувам, не докажа за ова. Не може секој да влезе, навистина доли им даваат картички, но имаме ние обезбедување на врата, така да не може некој и прашуваат дали тој обвинител го очекува, тој зимаат лични карти. Јас имам успеано да влезам без да... Добро, може. Иначе имало исклучување, сакам да кажам. Има, ама тоа го подобруваме. А не сме преселени во новите простори затоа што не се комплетно реновирани. Чи тоалетите не беа реновирани. Како да се преселиме? Таму сме минимум 8 часа. Ке требаш да останете без тоалети. Минимум. И затоа, мислам, уште пред одморите, че јавна набавка за проект, па после јавна набавка сега за реновирање. Баш за тоа се извинувам, ако може, ако дозволиш. Така и мојата почетна позиција во програмата. Јавниот обвинител на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал да биде еден вид на менаџер, кој што ќе ги раководи работите и ќе биде канализаторот, односно прв кој ќе ги прими информациите и ќе ги распредели. Затоа што неспорно утврдиме дека таму постојат добри обвинители, а отвараме и можност да доаѓаат и други обвинители, ги охрабрувам да се пријавуваат. Дури имам некоја идеја да во наредниот период со оглед да сами заклучиме дека начинот на работа е макотрпен, тежок. Имам идеја и предлог во соработка со јавниот обвинител на Република Северна Македонија, во Советот на јавни обвинители, да се направат некои измени во законот така што би одел моје предлогот со 6 годишен мандат без право на избор. Тоа би влијавало многу, барем ја така го разбирам како обвинител, и во свеста, и во поттикот за работа на обвинителите. Таа е некоја идеја која што ја нафрвам вака јавно. Тоа е све во ред и апсолутно се согласувам. Двотретинско мнозинство треба. Да, Тоа е многу тешко, а сега се смени законот за јавно обвинителство. Невозможна мисија во оваа констелација на работите. Иначе апсолутно се согласувам. Сите живееме во Република Северна Македонија. Така. И не гледам причина зашто би било
А зошто проблем беше да има причината- двотретинско мнозинство за избор на обвинителите. Не, Не за ама тоа е избор во на законот за јавно Јавно обвинителство. обвинителство, не е А спорно. тоа е системски закон што бара двотретинско мнозинство, Значи, така да зборуваме за законот за јавно обвинителство, тој сега скоро се менуваше. Не се искористи шансата тогаш да се вметне таа одредба. Да, се слуша зборот на шефот на организиран криминал при изборот на јавни обвинители. Се испуштија многу шанси за подобар закон за јавно обвинители. Ја не учествував во тој закон. Не ама знам кој учествува учествуваше. политичките партии, тука е целиот Учествуваат проблем. политичките партии. Толку и за тука тоа- ќе навлеземе за тоа во една ни е проблематика која очигледно законот ќе таков кој што ние. Инаку уште нешто би сакала, јас имам своји идеи како треба да се одвива работата во организиран криминал, баш заради тие рокови што се во ЗКП и кои константно се кршат и не се почитуваат од страна на јавните обвинители. Кога се дава тие роковите, за тоа се вметнати барем така на тие семинари. Мал број така не учеа. Тие рокови се вметнати да обвинителот кога ќе го земе предметот, не го стави во фиока и го заборави и иде после на конференција за тероризам. Значи има такви предмети кои не се работаат, се работаат оние актуелните и се вложува напор тоа се исклучително тешки предмети. Кој не работел такви предмети не знае колку е тежок предметот од колешката Ивана и од Катерина. Тоа се исклучително тешки предмети кои бараат се предмети за подковано Рашковски. знаење и секако лидерство И за Мохамед Зекири. од шефот за да ги упати во. Меѓутоа вака треба. Дали политиката ги става може и предметите во фиока? Што мислите? Не веруваме дека политиката. Јас сум оптимист, јас секогаш сум била. Вие сте оптимист, Јас како го реалната сакам ситуација во организиран државата. криминал. Јас сум поминала 5 години таму, сум работела многу тешки предмети. За среќа сите ми се завршени успешно. Немам јас некои ослободителни пресуди, па не Секој сум се- осетила притисок. Значи, не сум осетила. Не сум осетила од политички партии или од политички моćници. Веројатно притисокот е на шефот. Меѓутоа има еден начин на комуницирање кога шефот го патува политичарот иди ке обвинителот вика не иди ке шефот и така. Мислите дека има таков проблем моментов? Не знам, еве Вилма ќе каже, јас таму кај што сум во Вишо гостувам, немам никакви притисоци, се работам работата. Предпоставувам, јас лично не сум имала притисок. Да, Зошто тоа ке го мене не дадива сега во организиран? доаѓаат? Не знам. Не сум се јавувала на телефони, кога сум водела истраги сум исклучувала телефон без разлика кој сака да ме побара. Не го сакам тој притисок на одлучување, предпоставувам. Ние сме разговарале со Вилма. И последно што зборувавме рече дека е тоа тешка работа, многу тешка работа, предпоставувам дека е во право. Па јас, моето времено оддалечување од работното место и предлогот за поведување дисциплинска постапка го разбирам како притисок не само врз мене, врз сите обвинители. Политички? Ќе треба политичарите да ги прашат. Ја Вие треба да не кажете би како го сакала, подразбирате. па не политичарите, може лошо се изразив. Ете временото оддалечување ми е од републичкиот, од државниот обвинител. Тој притисок од него? Исто предлогот за дисциплинска постапка. Така да сметам дека е голем притисок и така го рачунам и дека доколку сами не се избориме ние обвинителите, значи друг ќе ни диктира кои предмети ќе ги работиме, кои не. Ви диктирал некој до сега? Не. А Па си- затоа сум и оддалечена од работно место. Ами имало ли обиди Па имало, да. од политичари? Па сега не би сакала да... А како Значи, како имало функционира тоа? притисоци. Ви се јавуваат на телефон и ви велат здраво обвинителка, ние сакаме Пази што предметов, правиш, можеш да завршиш кога ти се јанава. Дали тоа дошло од политичар или од... Па не е битно од кого тоа што. Ама така ви кажале. Да, Ве плаши тоа? не. Затоа што кога ти се јанава знаеме зошто заврши така како што заврши. Ама и таа велеше дека не вина. А ние докажавме дека е виновна, има правосилна пресуда. За која Имаше снимки, има ислам и од телефонот на Бојан Јовановски и овие снимките што ги достави Камчев.
Па од телефонот на Бојан Јовановски купчето пари кај не за дома беа? За кое не знаеме од каде дошло? Не знаеме каде точно завршија сите пари, инаку знаеме кругот како идел, меѓутоа Прилика знаеме од ке Бојан Јовановски и до тука. И Да, затоа но беше дали реакцијата на јавноста. Сметате дека тој случај не е довршен до крај? Па предпоставувам дека значи кога се работи еден предмет, колку имаш докази, до таму идеш, ако не можеш Ама вие ако дојдете како шеф на тоа обвинителство треба да го смените тој принцип, веројатно да го и треба да подобрите. се смени и да се подобри. Веројатно подобро ви постапиле од обвинителката или не? Па не знам, не го знам предметот, ја имам прилика само изјавите од сведоците. Предметот беше во Советот на јавни обвинители по нечива преставка Така. и ние го разгледувавме колегите. Можеше сега е неблагодарно за туѓи предмети кои не ги знам, не сум ги работела, да речем ја ќе го изработав подобро, исто како што не дозволувам за мои предмети некој да рече јас ќе го изработам подобро. Ако вам ви Предметите кажат од дека Ермон. некој дека ќе завршите како Катица Јанева, како би Ма постапиле во јас не тоа? дигам телефон на такви луѓе, непознат. Тоа е грешката на обвинителката. Тука и секогаш Не, на тој телефон ќе мораше да дигнеш. не дигам телефон. Јас се сеќавам на судивката Цаца, не го знам сега, го заборавив името, она Никола. викаше не е чудно во оваа држава што некој се јавува на телефон да ургира. Мене ме чуди зошто судиите, обвинителите воопшто разговараат со тие Тебе ви луѓе. вели обвинителката ќе сте морале да кренете. Не, апсолутно. Јас имам обвинителите одговараат пред мене, јас одговарам пред Републичкиот, не можам јас со никого да разговарам за предмет освен со Републичкиот обвинител тука и колегиумот. Повелете. Вие кривате на телефон на секого, не го чувме Да. вашето мислење. Да, на службен телефон кревам, неспорно. Меѓутоа да расчистиме една работа. За политика или политизација на изборот моментален или за работа во јавното обвинителство за организиран криминал нема место. И јас, Нема место на позади мене не стои сепак никоја ќе- политичка партија, нити интересна група. Јас сум човек кој потекнал во правосудството, стручен соработник сум бил во Основен суд Скопје 1, прва генерација на Академија за суди и јавни обвинители и од 2009 година сум во Скопското јавно обвинителство. Колегите ме знаат, така да сигурно ќе разберат Убедени дека ова сте и не вие се дека- мои празни зборови и дека политиката секогаш стои на страна. Затоа што така ме воспитале и моите. Јас имам две дечиња кои живеат во Скопје. Јас одам по риба на Радика, потекнувам од тој дел на А што ако ви Македонија. дојде некој на Радика додека ловите риба и ви каже овој предметот мора да го повлечете или мора да е запрет истражната постапка или пак треба да се спогодите бидејќи имавме случаи со спогодување во последно време така повеќе. По Радика тешко да ми дојде од причина што не ги знае оние терени каде одам ја по риба. А околу понудата и евентуално осетот на притисок, законот дава разни механизми на заштита и од тоа ми е и повторно напоменувам. Главниот мотив за учество. Да ги растеретам колегите обвинители затоа што знам дека се честни луѓе кои секојдневно си ја работаат од 8 сати се редовно, меѓутоа работата знае да трае 2 дена, 3 дена, особено во организиран криминал, тоа се неспани ноќи, неспани денови. Да на крај си дозволиме да перцепцијата биде пак повторно 8%, а не го искажеме нашиот фидбек. Тоа ми е мотивот и затоа ги охрабрувам сите да излезат и да гласаат по своје убедување. Тука сме тројца, Ислам оправдано е одсутен, така да Не знаеме дали е правда. не знам, барем така те слушнав дека така да секој си цени како ќе Оставивме искачи. простор за Да. господинот кандидат да дојде и да го каже неговиот став. Имаше повеќе опции, штом не му одговараше ниту една, веројатно има простор за некаков сомнеш. Јас потпуно се согласувам со Едмонд, ако целокупна твоја кариера не зависи од ниједна политичка партија,
тогаш не знам со кој образ некој политичар тебе ќе ти се јави и ќе ти рече овој предмет може вака да заврши. И тука е грешката, Вилма, воопшто не треба. Јас сум исто пред 58 години, имам до 62, имам уште 4 години. Исто, Вилма, ние разговаравме да оставиме едно здраво обвинителство, барем обвинителството за организиран криминал да остане после нас како едно здраво обвинителство, слободено од притисоци. Не треба. Ама ако вие го ослободувате обвинителството од притисоци, тоа значи дека има. Па предпоставувам лично а вие ке мене пријавувате не. ли? Пример, ако Мора да се пријават. Сметате дека тоа е обвинителката нема пријавена до сега притисок, затоа ве прашува. Па не, сигурно трпи, тоа е тешка работа. Нема пријавено. Дали би го промениле тој принцип вики? Не мора. Ете тука треба да биде транспарентноста. Тука треба да биде транспарентноста, па друг пат некој ако помисли да се јави, ќе рече чекај ова. Деца, некој кој ќе ти се јави на телефон. Добро. После ти како ќе докажеш дека тоа било така, ќе биде твој збор против неговиот. Па затоа ќе си направиш модернизација, па ќе си земеш еден телефон, па кога ќе го видиш бројот кој ти се јавува, па за една лична сигурност, па ќе ти го снимим разговорот, па не може така да играат со нас обвинители. Ама доста, па сега сите снимаат со телефоните, веќе амано тоа. Ќе го предупредиш дека се снима разговорот, така е процедурата и да пазиш што зборуваат. Некако мора, Вилма, да се стави крај на тие притисоци, мора, инаку или ќе не биде или воопшто нека не биде год. Инаку ти водиш предмети кои се исклучително тешки, тоа е неспорно, Рашковски, овој Мухамед Зечири, тоа се предмети кои не им одговараат на Меѓународен сојуз. Тој предмет некако изгуби од интересот не е толку голем, меѓутоа моментално најтешките предмети и оние што победуваат се функционери, односно актуелни во времето. Ете, јас покажав и докажав дека кај мене политички притисок не може да има, затоа што се гонат и поранешни функционери и актуелни функционери. Добивте амин од некого кога го направивте тој чекор да ги гоните тие функционери? Не побарав дозвола јас од никога. Нити имам намера да барам. И со тоа, значи, и покажав, и докажав дека кај мене не постои и не може да постојат политички притисоци. Тоа што мене ми е битно дали некој направил криминал и колку јас ќе успеам да соберам докази за тоа. А дали е функционер? Дали е член на политичка партија? Дали е близок до некоја политичка партија? Дали е обичен граѓанин? Ама воопшто не ме интересира. Господин Незири кажа дека не барал поддршка, ниту контактирал со политичари, ниту стои некоја група определена зад него, зад вас? Не. Јас знаете што реков, кога почнав и актуелни функционери да гонам, имаше една реченица во Среќна Нова, 49 и таа секојаш ја споменувам. Легендарна реченица. Вика, Исток не отпиша, Запад не запишува. Чи мене опозицијата никогаш ме немала запишано, а позицијата ме отпуша. Така да сигурно. Ако отпишала, некогаш би имало запишано? Па видете, значи јас веројатно стоеле позади мене при изборот 2018. Што очекувале од вас? Па не знам што очекувале. Сте ги разочарали? Веројатно. Жал ви е? Не. Апсолутно. Господинот Незири, повелете, сакате да кажете нешто? Повторно излегува на површина две тези. Туристичка агенција и персонализација на обвинителство. Барем јас така разбрав. Тоа е баш опозит од она што јас планирам да го направам. Значи, не може да се врзе обвинителството со Ерман Незири. Таму има 15 обвинители кои што самостојно одлучуваат, за истото си земаат плата, тие се искусни обвинители, така да таа е и мојата идеја да се даде поттики на помладите. Ако ги гледаме последните конкурси за обвинител, не имаме многу мал број на пријавени обвинители. Сега каде е грешката? Тоа не може, тоа е секој си го сваѓа субјективно. Најголемата грешка на Вилма Русковска може да ја детектирате?
според вас се разбира, ваш впечаток? Не би Или не навлегувал, еве на Вилма Русковска така. да не е персонализирано, на претходниците на ова обвинителство имало и други шефови. Каде е најголемата грешка? Еден јас сум сор. Најголемата грешка е поттикот на обвинителите самостојно па да искочат и во јавност ако треба. Сепак се работи за предмети кои што се неспорно на удар на јавност. Значи мораат сами да излегуваат. Мораат сами да излегуваат. Мораат сами да го кажат на јавност она што го работат. Вака испаѓа можеби грешка, меѓутоа Вилма ќе ме разбере. Вилма со таа своја работа, она негативно оценета и кај едни, кај други, кај трети, затоа што се персонализира. И ние кога слушаме Сабајле викаат на Вилма обвинителството. На Вилма ли обвинителство? Не, па апсолутно, не е спорно. апсолутно Меѓутоа, не. тоа и Јас кај мене е секогаш- Признавате грешка? Немам направена грешка. Таква Јас грешка секогаш обвинителите, можете да прашате било кој обвинител од ОЈОГОК, дека секогаш за актуелни предмети, значи сум им кажувала да даваат изјави и интервју. Изјави после, например, притворски предмет или после судење, а за интервју нормално треба и согласност од државниот обвинител, а тој секогаш давал согласност, Да, не е тука не било спорно. Така да секогаш сум ги охрабрувала сите обвинители. Нивни избори. Има многу. Еве да се надоврзем на јас не гледам грешки ке обвинителката. Таа е моја колешка, ние заедно сме работеле, јас она го знае моето мислење за неа. Требаше Меѓутоа, да оставиме тогаш да биде единствен кандидат. Да. Не, може Тогаш каква демократија би било? нели? Меѓутоа, нешто што ми смета и повеќе пати беше укажувано, тоа е пречесто појавување во јавноста. Не е тоа транспарентност. Вчера исто има прилика интервјуто да го слушам. Значи, ние имаме етички кодекс, одлуки на републичко обвинителство, дали се добри за тебе, не се добри. Тие не се коментираат во јавноста. Ние имаме двајца обвинители за кои се води 5 години дисциплинска постапка. Тие ниеднаш во јавноста не излегоа и не рекоа неправедно се води дисциплинската постапка. Сметате дека тоа не беше во ред од страна на обвинителите? Тоа е, значи, во етичкиот кодекс стои на јавните обвинители не им е дозволено да коментираат одлуки на Ама не беа одлуки. Јас ниедна одлука не сум коментирала. Значи, одлука за поведување дисциплинска постапка, Нема одлука за време. одлука. Значи предлогот јас. Предлог. Значи не е, ама не е Одлука одлука. за времено оддалечување. Со предлог не е тоа- Решение. Па решение и одлука Не, бе Вилма, тоа е исто. Јас само Не се кажав коментира тоа. дека И е се недозволено шеф на организиран криминал со неполна страна и пол решение Така. да го оддалечиш времено од работното Вилма, место. не се коментираат одлуките, не се коментираат. Дури и после фамозното прашање на Ленче зошто е избран еден обвинител, а не сум ја, се смени и правилникот на Советот на јавни обвинители. Не се коментираат сега ни одлуки за избор. Така, ние сме обвинители. Ние имаме етички кодекс, не Јас, мора да го почитува. го сум го искоментирала Има одлуката двајца на обвинители, Советот. 4-5 години им се води дисциплинска постапка на тие обвинители. Ниту еднаш во јавноста не излегоа да речат неправилно се водат. Ниту еднаш, Вилма. А ти постојано, откако се случи тоа што се случи, постојано по телевизија, постојано не, тоа ствара само лоша представа на граѓаните за обвинителството. Ја намалува довербата дополнително? Дополнително, они што гледаат? Гледаат на една страна јавен обвинител, на друга страна републички, и они гледаат судир меѓу јавниот обвинител и шефот на ОЈО и си велат, они меѓу себе ако не можат да се ги усогласат односите, како ќе се борат против криминал. А таков е впечатокот, ја таков впечаток имам, таков од тоа што слушам претера Вилма не требаше на тоа зборување пред јавноста мора да има граница до нигде и да се знае зашто се зборува. Како што рече Едмон, предметите од Рашковски и други, тоа се предмети на обвинители кои работеле од 8 до 8, сигурно и ти си стоила тука, си им помагала, тука не се сомневам. Меѓутоа, тоа е нивен личен успех или успех на јавното обвинителство, не е Повторно мој, доаѓаме до не е делот за мој успех. Јас не сум го персонализација на работела, да. обвинителство, така.
ниту Вилма, ниту... Ги прифаќате ли критиките? Не, апсолутно не. Јас после изјавата што ја дадов која поднесов жалбата, ја прв пат се појавив у јавност и на телевизија. Значи, петок беше пред мајка ми да почине. Значи, од кога ја дадов изјавата, пред советот кој поднесува жалбата. Значи, прв пат се појавив, значи, пред 10 дена. Прв пат. Цело време молчев, ме бараа новинари, ваши колеги. Значи, реков дека немам што повеќе од, да кажам, од тоа што сум го кажала. Но критиката беше дека веќе сте излегли. Од луката на советот да не ми ја прифати жалбата, воопшто никош не искоментирав. Јас реков, сметале дека така треба и таква одлука донеле. Дисциплинската постапка 10 е само предлог, се уште не е поведена. Значи, можам предлогот за дисциплинска да го коментирам. Не е никаква одлука. А решението за оддалечување од... Решението мене ме заболе затоа што, мислам, не ме свативте поентата. Значи, не може шеф на организиран криминал со страна, неполна страна и пол решение да биде оддалечен. Имате ли обвинение со страна и пол? Молам? Имате ли со обвинение страна и пол, каде што имате осудителна присуда? Боже сачувај. Организиран нема. Боже сачувај. Нема шанси. Господинот Ерман Незири кажа дека и тој има во план да го направи обвинителството и обвинителите не само независни, туку и слободни. Односно, да не кажам, тие сами да излегуваат, да зборуваат за своите случаи, сами да постапуваат, односно шефот да се сведе на само на менаџирање. Зошто не го ставите господинот Незири да биде само кандидат, ви да се откажете? Ве обидува ли со ова што го зборува затоа што сметам дека моментално? одлично си ја работев работата, дека не бев времено оддалечена. И затоа сметам дека има многу големо искуство во работата на обвинителството за организиран криминал. Но вие оставивте простор претходно Јас сум пред од самото основање, значи ние бевме 5 луѓе кои го основавме тогаш одделение за гонење организиран криминал и корупција од 2008 година посебно обвинителство. Така да мислам дека работата многу повеќе и подобро. А можеби не ги согледувате Ја сите? познавам од некој што никогаш не работел во тоа обвинителство. Сега, Мислите дека му е мана на господинот Незири? па мислам сепак многу се разликува начинот на работа, еве Деса е сведок, во организиран криминал отколку во основно обвинителство. Ајде да го прашаме дали тоа може би предност за вас. Па, Бидејќи очигледно значи, дека може да менувате нешто што сметате дека е погрешно од страна. Јас доаѓам од најголемото обвинителство во Република Северна Македонија, од Скопското. Сум работел, а и колегите работат голем број на предмети кои не заостануваат по твојата сложеност многу од предметите кои се работат во организиран криминал. Меѓутоа, една од другите, меѓу повеќето мотиви е и тој мотив што чувствувам незадоволство на колегите обвинители од работата на јавното обвинителство за организиран криминал и корупција. Зашто? Нема во едначена пракса во работењето. Неспорно, законските одредби ги црпи од Законот за јавно обвинителство и работи на предмети кои се од висок ризик, голема корупција. Меѓутоа, мора да се прекине со пракса на, тоа и го спомнува во мојата програма, на префрлање на предмети од обвинителството во организиран криминал во другите обвинителства. Една од идеите е да се сработат до крај тие предмети. Затоа што со самото префрлање, а се работи за предмети кои што се во интерес на јавноста, се добива впечаток дека постапката се одоговлекува. И таа е една од меѓу другите причини за кои ќе се залагам, значи да има воедначена пракса и да јавното обвинителство ги завршува како што ги почнува, така и ги завршува до крај предметите. Затоа што не може да имаме одлуки за 353 став 5, па да се донесе некоја резолуција, писмо или решение и се пребаци во Скопје, Велес, Гостивар за 353 став 3. Тоа е меѓу другото и
една од заложбите. Видете, после еве ќе го сработиме до крај. Иде на оценка на судот. Нема да ни го прифати обвинението. Без разлика. Ама дали не може без разлика. Значи, До некаде може да се изработи тој значи до некаде може да се изработи. Така. И подобро е на време да се префрли во надлежно обвинителство, за да обвинителот кој ќе го добие предметот се запознае со истиот, го знае и да може после да подигне обвинение. А ние ако подигнеме обвинение, може да го превземе обвинител. ќе го превзе, а знаете колку време ќе му треба да влезе во тој предмет, тој обвинител, што ќе го добие после од основното. Јас ја пренесувам само Не, ама иде она си што го разговараме. говорат колегите обвинители, разговараме неспорно, Значи, затоа што јас сум имал предмет. А па имало, еве, и обратни случаи доста. И од кај вас се стигнало до негде, се видело дека е надлежност на организиран криминал и сте го пратиле предметот кај нас. Меѓутоа надлежност на Скопско обвинителство за злоупотреба на службена положба. Зборуваме некој министер е осомничен. Ако не постои став 5, не знам кој друг став би постојал. Тоа се злоупотреба на парични средства на Република Северна Македонија. И ако ние утврдиме, ја би го завршил до крај лично. Затоа што не гледам по кои други ставови би се гонел тој ист, еве ми текна министер. Или па нека е група која што работи во сферата на организиран криминал и корупција, односно препродажба на дрога. Ние тоа не го правиме. Се случува да бидат вратени предмети. Значи, ако не сме утврдиле штета на буџет, ако не сме утврдиле ова спротивно на закон за јавни набавки, ние немаме надлежност тоа да го работиме. Да го работи обвинителот. Немаме надлежност. Дали се работи? Извини ви, ако сте утврдиле или не сте утврдиле? Ако не сме утврдиле злоупотреба на средства од буџетот или закон за јавни набавки, тогаш не е наша надлежност. Еве, ајде да видиме еден конкретен случај, тука беше случајот Топлик, беше запишан кај вас, иако го водеше поранешно да се во случајот Топлик за штета се сметаше затезна камата. Дали затезна камата е штета на буџет и дали сметате дека таков случај може да обстои? Кој го водел тој? Господин Борим Ристеми. Затезна камата никогаш не може да биде штета на буџетот на Република. Мислим, тоа е став тоа се пресуди од Врховен суд, каде што велит камат, каде што велат. Ако нема штета, има ли предмет? Ако нема штета, не може да има елементи на некој друго кривично, али не на конкретно став 5. Меѓутоа не на злоупотреба од став 5. Значи треба да се уди за да се утврди реалната штета. Реалната штета е таа. После ако бараат значи камата или затезна камата, тој е веќе предмет на државното правобранителство, да си ги застапува интересите на државата. Но затезна камата не може да биде штета, тоа се согласиме. Ако нема штета, нема предмет. А не го познам стварно предметот и апсолутно не, тој го знам затоа што јас го следев како новинар, па веројатно поради тоа ви ако нема затезна камата, пак да кажам нема предмет. Злоупотребата не е само штета, едно без лутење имаме ние се докажува корист за определена фирма. Во однос на предметите, имате ли начин како тоа? Има многу предмети кои се под допрен глас, што треба да се отворат, кога се коментира во јавноста, и дали ќе ги работите предметите кои се само од од голем калибар, односно ајде да ги кажеме што побудуваат поголем интерес во јавноста, или ќе им дадете кои се во надлежност на дали еднакво ќе им дадете на сите предмети? Ете, тоа е тоа што сакав на Вилма да го кажам, навистина се дава приоритет само на предмети кои се од интерес. Меѓутоа во предметите, во оние подопрен глас ли, предмети од полиција или од оштетени странки, навистина има и други предмети каде што постои организирана група, има штета, не може секогаш да биде на буџет, може и да биде од организирана група. И јавниот обвинител кога има актуелен предмет, го работи само актуелниот предмет. Тој после почнува да му обрнува внимание, нека поминат година и пол да влезе. Мислите дека тоа може би е проблем поради тоа што слабиот затоа треба малку поинаков начин, тоа негде на некое советување го имам слушнато некаде, така се работи кога се добива предметот, нели имаш рокови. Му го даваш предметот, ќе му оставиш 5 дена на обвинителот да го разгледа предметот,
тој кога ќе дојде ќе тебе мора со план. Колку му треба за кои сведоци, колку време за распит на сведоци, тој предмет мора да се реши било со позитивна одлука, со наредба за истрага, па обвинение или со решение за отфрлање. За жал, јас ги знам тие там колеги што се дел од нив не ги разбира злоупотребите. Едноставно не ја разбира злоупотребата и го чува предметот, го чува, тој не е од нејзина надлежност, може одма да го реши, да го препрати. Тоа го знае Билма. Има ли тоа го такви знае. незаинтересирани колеги во организиран криминал? Прво не се служувам дека се работат само актуелните предмети и тие актуелни предмети се на пример на неколку месеци еден ќе дојде. Сите предмети што стигнуваат, на пример криумчарење, мигранти, трговија со луѓе, група за дрога, сите заработат, само од областта на злоупотребите, мислев, за тие кривични пријави. Да не се чека веројатно за поднесување на обвинителен акт, претпоставам дека до пак таму. се враќаме на почетокот. А што ги правите на тие колеги што не ги разбираат злоупотребите? Што можете да им направите? Ете, има потешка, полесна дисциплинска постапка, ние мора да почнеме, ние ги штитиме тие колеги, а истиот проблем го имаме во висше обвинителство. Има колеги кои не ги разбираат, ниту па некогаш ќе ги разберат. Затоа што ако Ама тоа е проблем на советот кој ги бира обвинителите. Не бе, советот ти избрал обвинител и сметал дека ги исполнува условите. Меѓутоа, контролата на работењето, надзорот го врши непосредно по високото обвинителство. И ние секој ден на жалбена постапка точно ги гледаме кој обвинител колку има капацитет и ти можеш еднаш да му напоменеш да бидеш поблага, да бараш колегиум, да се задржи тој проблем, да се одржи, за да се реши тој проблем. И потоа постои укажување. Можам да заклучам дека ќе бидете строги како шеф ако ви изберат? Не. Ќе работам заедно со обвинителите, јас сум научена да работам, јас никогаш. Да, но што вака планирате вие да ги казнувате дисциплински постапки? Не дисциплински постапки. Мора да се расчисти кого бива, кого не. Кого бива, а кого не бива. Значи, вистина, и затоа е перцепцијата лоша. Се добива впечаток дека само 5 обвинителки ти работаат таму, ја таков впечаток имам и ти го реков на еден семинар, Билма, ти работаш од тоа што го гледам со многу малку обвинители. И делот обвинители кои не само што не си ја познаваат работата, па не сакаат ни да работат, па и се на конференции, па предавачи, па едукатори, па по семинари. Мислим, не во странство што не може да иде на секој семинар од академија на суди обвинители, ја имам обврска. Знам дека и ти го имаш тој проблем, колку ќе си го признаеш. Тоа е така било моје време и сега не гледам некој промен. Со тоа да нели имаше луфта помеѓу Јове Илиевски, изборот еден период со вршителна должност функционираше, не знам како функционира тогаш. И сега. Критиките се упатени се кон вас? Многу е непријатно вака. Не, но актуелен шеф сте се. Јас лично тоа не го сваќам. Прво, значи, според закон за јавно обвинителство не смеам, не ми е дозволено да давам насоки упатства за работа по конкретен предмет. Добро. Али за тоа државното обвинителство има надлежност да врши контрола врз нашата работа. И они треба да си ја вршат таа контрола. И они треба пред тебе одговараат по ниските, пред тебе, пред Советот и пред Републичкиот. Значи, надзорот и контролата е само на државното обвинителство. Жалбите ни одат во Висшето обвинителство Скопје. И Висшето обвинителство може да види кој е обвинител. Дали е добар, дали не е добар. Имате поднесено жалби до сега? Не, жалби. Не, зборам за предмети. Не, за обвинители не. Добро. Неам и мислам дека не е начин за една добра работна атмосфера. Јас додека почна пандемијата, од кога ми избраа за шеф од 2018 таму до март месец 2020 година, во 8:30 сите обвинители беа кај мене на кафе на колегиум. Кој имаше за реферирање, реферираше предмети тука пред цел колегиум, заедно сме носеле одлуки.
После пушна пандемијата веќе тоа не можеше, па кога има за реферирање Не секогаш сметате дека премногу сте ги штителе? па не сметам. Не сметам дека премногу сме ги штителе. Сметам дека Дури и тие што постојано шетеле? нема такви. Бидејќи имате давано негативна оценка кога беше изборот за јавни обвинители во ОГОК, се сеќаваме Да, дека имаше обвинители кои едно беше само. Да. Со негативна оценка. Јас не бев задоволна од Зошто нејзината порано не работа. реагиравте на тоа? Немавте ли начин, немавте хендикеп ли? Зошто ја оставивте 4 години ако не сте задоволни од Значи, неја? јас постојано му кажував на државниот обвинител дека не сум задоволна од работата. Не превземаа ништо. А вие не можевте ништо друго освен да му кажете? Па видите, ја можев да поднесам предлог за дисциплинска Зошто не постапка. поднесовте? Ама се дисциплинска постапка што ќе кажам, не ги работи предметите или не Ама тоа е не знае да ги злоупотреба. сработи. Ама тоа е злоупотреба. Или не знае да ги Ке се сработи. согласите? И што ќе добиев? Еве, што добив со негативната оценка? Ама Што ако не добив? се обидете, како ќе ама знаете? еве, Вие мора да ама јас поставите се согласно јас се вашите јас се надлежности. обидов, значи дадов негативна оценка. Ама 4 години И- сте оставиле да работи. Не, она беше избрана пред јас да станам шеф. Она веќе беше избрана, така, Така, да. ама сте оставиле да И- работи. До крај, додека не истече мандатот. Не сте го запреле тој колосек на неработење нејзино. Ја укажував, значи таму кај што требаше, дека Но немало жената- дисциплинска. Не, немав поведено. Ако сметате како дисциплинска. хендикеп, сметате дека во овој момент ако го гледате Значи, од овој аспект се сгрешиле? дисциплинската постапка ќе ми успееше колку што ми успеа негативната оценка. Никогаш не можете да знаете ако не сте пробали. Бидете сигурни. Ако може само Повелете. да дополнам, Кристина, значи прашањето беше за допрен глас и сега читам во програмата. Сега бих сакал ако дозволиш 2-3 реченици. Повелете. Значи несомнено инструмент предвиден во Закон за кривична постапка за иницирање на кривична постапка. Доста е актуелен во последно време и имам намера и ги охрабрувам колегите, ако бидам избран, да воспоставиме единствен и разработен модел на јавното обвинителство како би постапувало по допрен глас. Што значи тоа? Каков е тој модел? Значи, тоа се индиции, односно наслушнувања за евентуално сторено кривично дело. Меѓутоа, сегашната перцепција на јавноста малку има извртена го има извртено тој институт и за тоа ми е намера да Дали тој модел воспоставиме представува и отсуство на субјективизам, бидејќи субјективно е тоа што е индиција за кривично дело, што е доказ, може би да е покава субјективно, ќе биде ли- меѓутоа ќе бидете ли индициите ослободен пример од нарачени предмети? не е спорно. Не е спорно. Нарачаните предмети не одат по допрен глас, ако постојат такви предмети. Туку? Ајде да До сега научиме сум ние како немал јавност. нарачан предмет, значи не може да постои нарачан предмет. Јас до вие мои колеги сега зборувам за 60 на 70 кои ми поминале низ секојдневно работење, повторно кажувам, се честни, работливи и искрени луѓе. Перцепцијата е друга и за тоа треба да ја смениме. Еве и обвинителката Пуновска се согласи со тоа, нема такви нарачени предмети, Нема тогаш нарачено, зошто не може. довербата ни е Еве- 8%, госпоѓата Вилма Русковска мислам дека е најдобро на низина кожа го сети тоа кога за сите предмети од организаторот на 27 април од 27 април првиот предмет рекет меѓународен сојуз, па дури и во делот со кога станува збор за господинот Рашовски, се соочи со тоа дека тие предмети нема никаков криминал, дека тие се предмети, ајде можеби не нарачани, но покренати поради XY причини, а не поради сторен криминал. Тоа сигурно сум дека во тие предмети има докази и дека обвинетите ги сториле кривично. Тоа не судска постапка, меѓутоа ги знам обвинителите, никој обвинител Не, се за што зема се темели тогаш тој момент каде што се Не знам дели? зашто е таква перцепцијата, меѓутоа затоа Има ли што можност да се многу смени? сега во овој период многу има информации за кривични дела, па некои
Значи, изјави од политички партии, то препукување едни меѓу други, кои... Треба ли се тргнат политичките партии да Треба престанат се тргнат и да го коментираат престанат, обвинителството? Не само обвинителството не може да коментираш. Судска одлука не можеш да коментираш. Имавме коментирање на одлука на суди кој го укинаа притворот, го заменија притворот. А ќе тресете ли Јавно вие? по име и по презиме, мислим тоа беше нонсенс. Меѓутоа, судската апела некако функционира многу позаштитнички еден со друг, се излезе здружение, И треба да совет и рекоа дека не се коментираат одлуки на суди. Но имаме и обвинителката Вилма Русковска во еден момент имаше изјавено дека судиите ќе ги тресат гаќи. Се сеќавате на таа изјава, ја оправдувате? Па тоа е тоа што сакав да и го кажам. Кога си нонстоп пред камери, нонстоп зборуваш, понекогаш човечки е да ти излезе нешто што не треба да го кажеш, нели? Човечки е. Значи вака, Меѓутоа беше сватена у судијата погрешен Јани контекст. Нича, значи се познававме преку 20 години. И бевме и многу убаво живеевме. Јас току на пријател му го пратив. Значи мене многу ме изненади реакцијата утредента, јас чисто како на пријател му го пратив. Ама имавте отворена и предистрага за истиот судија, за Јани Нича. Не само за Јани, за Но уште имавте и еден. за него, ако е како пријател, Ама пријателски не, ли му тоа беше отворивте ли после предистрагата? веќе. Тоа Но во беше момент после кога веќе. тој одлучуваше за предмет, ако не се После лажа. тоа. После предметот? После. Сигурни сте? 100%. Ги проверивте датумите? Да, 100%. Поради незадоволство од одлуката му ја покренавте или поради тоа што имаш индиции? И што се случи со тој предмет? Значи, финансова полиција не најде, пративме до финансиска полиција, се провери имотот, кој што на припад, зашто е тоа чудно, па еве Државната комисија за спречување корупција, знаете за колку суди и обвинители има пратено да се провери финансиската Да, ма состојба. сега, ако финансиската полиција не нашла ништо, сега идеме чекор подалеку, дали може би му се налутивте на Арафат Муареми, па затоа покренавте за него? Не. Тоа беше пред... Јавноста секако може да го тумачи тоа, затоа Тоа го прашувам. беше пред 3 години, мислам. Од мазата може да се сервира ладна. Видете, јас која работа во прашања, кај мене нема лични чувства. Или Емоции. И емоции. Јас бев незадоволна од работата на финансовата полиција. Затоа што во цела 2021 имавме само 9 предмети од нив. За првите 6 месеци од 2022 6 предмети. Да, тоа ги има да кажам, тоа се многу малку кога го прашање. Така да ја бев незадоволна од работата на финансова полиција. И тука нема ништо лично. Тука Тука- се факти. Тука влегуваме во еден друг дел меѓуинституционалната соработка. Имате ли начин како истата може да се подобри и дали воопшто постои таков начин за подобрување? Бидејќи еве повторно ќе земеме за пример обвинителката Русковска, но со право бидејќи беше шефица долго време на обвинителство, во континуитет тврдеше дека има проблем со финансиската полиција конкретно, дека СКП велеше дека има проблем со другите обвинителства, дури со обвинителство за гонење на организиран криминал. И тука некоја спрега дека очигледно институциите наместо да се поддржуваат едни со други, очигледно дека сидат едни контра други. И тогаш јавниот впечаток за 8% довербан. Не можеме се лутиме веројатно. Да разчистиме, разрешување и уништување на криминал не може да има, тој ќе постои, а наша работа, особено на јавното обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, да бидем фронтменот во таа борба. Тука ми е цел и идеја и ме знаат луѓето со кои соработувам дека мора да има меѓуинституционална соработка. Ќе подобрите, имате начин како ќе ја подобрите? Личните амуницитети, препукување преку јавност за мене не се начин на... Значи имате двојна критика, не е само Не, обвинителката. не е критиката, не. Тоа е начин кој што го гледаме, што сме го виделе. Меѓутоа, ја го зборувам мојот начин како би го решил. Они се, како би рекле, обвинителот е човек со глава и тело, ама без раце и нозе. Кои се рацете и нозете, можеме да размислиме. Рацете и кажете дека нозете не се криете такво финансиска полиција, МВР, антикорупцијска. Значи тоа е крукс. Оној што го Политиката и бизнисмените? неспорно, неспорно.
Политиката и бизнисмените спаѓаат во некои интересни групи, што е нормална работа. Меѓутоа мора да се воспостават некои граници. Политиката не е секојдневие, значи ние политиката е можеби вмешана во некои други институции, што е нормално затоа што тие институции се формираат од политички Имате ли партии. разбирање за обвинителката Русковска моментално за состојбата во која се наоѓа, бидејќи да ве оддалеч некој од работно место, ке се согласиме, не може да е сеедно и сепак испраќа некоја порака. Обвинителката тоа ја смета за притисок, веројатно вие можеби да ја сметате поинаку, но дали ја разбирате и дали сметате дека незината положба моментално ја доведува во ситуација каде што можеби обвинителите кои треба да ја бират пак ќе се замислат Значи, два пати. лично можем да ја разберам во потполно какво е неговото чувство. Незиното чувство, се извинувам. Меѓутоа, сепак оставам да не коментирам. Таму има институции, комисии, а по однос на колегите кои евентуално би гласале за Вилма Русковска, мислам дека оваа ситуација не влијае затоа што како што незе ја знаат, ме знаат и мене ја знаат и деса. Сепак се работи за луѓе кои што имаме искуство 20, 30 и јас 15 години во јавното обвинителство и тие се тие обвинители кои што имаат личен интегритет, дигнитет и тие ќе гласаат во понеделник. Во што сте подобра вие од останатите ваши кандидати? Значи, јас сум навистина на 30 години во правосудство. 5 години јавен обвинител во Основно јавно обвинителство Тетово. 5 години во организиран криминал. 4,5 години во висше обвинителство и 4 години како член на Советот на јавни обвинители. Јас Резултатите? резултатите, ајде да ги тргнеме сите мои ангажмани работни, освен организиран криминал, бидејќи конкурирам за во организиран криминал. Тоа се предмети некогаш еден ден ги броев колку предмети, исклучиво предмети од економски криминал, од злоупотреба на службена положба, давање подкуп, примање подкуп, противзаконито посредување, перење пари. Значи, ја нема ниту едно кривично дело од тој дел кој не сум го работела, за кој не сум обвинила некоја обвинет. Навистина финансиски Мислите осудителна истраги, пресуда да има за тоа? осудителна, финансиски истраги, посебно во последниот предмет кој беше исклучително тежок, керозинот 4 милиони евра, ја сега слушнам за и ја поздравувам, тоест погодбите и треба да постојат и да бидат како Да, тоа ќе видиме како институт како функционира во нашата држава. како меѓутоа за мене е тоа личен успех, зашто секогаш ниту некој ми влијаел, ниту некој не знам, ја секогаш Вие се сепак кој се ќе слушнем, навраќате кој на ќе тоа. слушнем ми влијае некој, си викам зашто мене не ми влијае, никој не ми се јавува. Или па тоа јавување не го сметам како закана, па не сакам да зборувам за тој предмет, повели имам предпоставени. Па предпоставени Ама од вие човека. рековте не кревате телефон, така што... Не. Може би ви звонеле, не ви добиле. Може би. Не знам, ја на непознат број не кревам телефон, треба да добием порука, а кој ќе добием порука, више знам кој и немам потреба, ако требам, така нека се обратим на други. Бидејќи до сега, јас не сум имала раководна функција, значи Како? секој што На, сум била висш стојате обвинител, основен обвинител, меѓутоа шефовска функција не сум имала. И не можам да тврдам сега 100% не. Така. Јас Удрили кажам камшикот од по вас. вашиот грб? И шефовите не ми ургирале, не ми вршеле притисок. Па не. Ако мислите дали ми е загрозен угледот меѓу колегите, ако ви беше Апсолутно, тоа да. прашањето, мислам не. Напротив. Мислам дека сега имам поголема подршка од колегите него што сум имала претходно. Ќе ги победите вашите против кандидати? Апсолутно се надевам. Ама дали сте сигурна? Вие најчесто во предметите кога настапувате во јавност сте сигурна во све што тврдите. Сега, значи друго е предметите, си ги знам доказите, си ги знам сведоците и тука можам да бидам сигурна. Па тука треба да ги знаете впечатоците. Колегите треба да си гласаат. Мислите дека може да има наместени избори за кандидат на шеф? Па последниот во понеделникот кога се видовме со амбасадорот на Кралството Холандија, се насмеавме двајцата, не во тој контекст за наместени избори, друго.
беше разговорот, Македонија се е можно. Така да, Постои сомнеш, тоа значи. но искрено Се надевате дека ќе нема. од срце се надевам дека ќе нема. С краја да е. Не можам ни да го помислам. Местењето зборува. Затоа што ги знам луѓето. Мене ми е мотивот и за конкурирање овие последни 10 месеци во јавно обвинителство Скопје. Луѓето се насмеани, се решаваат предмети. Скопското обвинителство е најголемо Да. обвинителство и од тука оправдан можеби е впечатокот дека И јас го носам тој товар. Меѓутоа, мене ме знаат обвинители на цела Македонија, така до 2009 напоменувам бев и во академија. Се дружевме, порано имаше и повеќе дружба меѓу обвинителите. Кругот беше поотворен. И тоа е... да, но ако не излезат, ако се 40 или 50% од обвинителите од Скопско, каде што треба да ве гласат, а вие сте таму практично заменик на Мислам дека шефот, нема да има проблем, барем сакам да кажам, Чувството имате лично ми некоја е предност тоа. или тоа чувство. Јас не одам со тој товар дека Скопското обвинителство стои позади мене. и мора да гласа за вас. Може слободно да ги прашате, дури ја не сум се ни видел со колегите. Ке се почастите ли еве кога Е. ќе заврши тој избор на шеф, ќе Сигурно, седнете ли зашто заедно? да не? Зошто да не? Ние понатаму ќе Колку си бидеме сме се колеги. дружиле. Така е. Дали може би таа дружба е хендикеп помеѓу обвинителите кога треба да седнат на маса, еве господјата Русковска ја прашавме за колешката на која имаше дадено негативна оценка, па кажа дека не покренува дисциплинска постапка затоа што сметала дека нема да заврши таа успешно. Сепак тоа покренува едно друго прашање, дали има спрега вашата дружба приватно со она на работа, нели системот на Еве Вилма мене ме познава, јас секогаш сум се трудила тоа што го мислам лично на неа да ја го кажам. Значи нема спрега приватната дружба со професионалниот ангажмент. Меѓутоа Вилма е исто колешка што го прима тоа како да че ме изслуша, не си во право, јас сметам дека така треба, јас речем ја добро во ред, тоа е твој. Кога зборуваме за предмети, правници обично за предмети зборат за може да почнат за било што, ама секако за предмети А завршуваат. може да преброите пример обвинители актуелни кои што ви дадоа поддршка, пример дали се на 10, 20, 30? Не би коментирала. А имате поддршка, господјата Вилма Русковска сама кажа дека има поддршка од колеги. Ја изимам подршка, за што ми се случи. Дали ќе гласаат за мене, тоа не знам. Може да заплашат. Така тоа. Не, би требало. Не би Може требало, да се надевам, да, не. Да. Ако нека си гласа како смета дека треба кај кого има доверба, кој најдобро ќе го води обвинителството, ние сме сите од обвинителство и за обвинителството. Така е. Токму и за тоа овој начин на избор за мене е позитивен. Ние имаме сите тука можност да еднаш, барем прв пат во Република Северна Македонија, ги трнеме на страна политички, интересни или некакви други во наводници притисоци. Јас сум обвинителот кој одам да гласам. Интересно е што имаме едно многу ливче. зборувавте за транспарентност сите Да. ви овдека, господјата Вилма Русковска и во изминатиот период и ја докажа, нели, транспарентноста на обвинителството, но имаме обвинител, односно имаме едно празно столче овдека до обвинителката Вилма Русковска. Сметате дека ако со вакво непредставување може да се изгуби, да се изгубат гласови? Сметате дека е во ред да не се најде време да се седне со вас на маса? Сметате господинот Не би коментирал, не сум прво како човек што би дал некој коментар околу тоа. Значи јас колегата не го познавам, меѓутоа Ако го мене видите, ми е го многу препознаете? тешко. Да, може би сега не контактирам, он е различно апелационо вела. подрачје, јас сум така да со обвинителката Ја, е ваш обвинителна, шеф, така да. што нема да ја кажам. Меѓутоа, Вие го Ма познавате меѓутоа ти го обвинителка? кажав и моето мислење. Да. Јас го познавам, он е добар колега и добар правник. Не обидувате сега да гласат за Не, него, не, сепак не Тие требаше да се поинаку представи малку колегата тука. функционира. Камерите и мене Не ми може, се ма, стрес, така Никогаш да. лошо не Ама се зборувам опуштивте за како него. што можам да Добро, видам, да. одлично функционирате. А веројатно може би ќе ви прераснати во навик ако станете Тоа ми е приоритетно, ако стане. да не Со станете ваша шеф, па да не поддршка. снема потоа од Времето ќе покаже доколку стане шеф. обвинителка би смениле нешто во Јогоко. За подобрување верувам во секое време. Па би сменила она што ви кажав.
Значи, али овој ГОК во суштина стварно функционира добро. Нема што, ни требаат малку подобри услови за работа, опрема ни треба. Имаме секогаш помалку недостаток, например, од стручни соработници, затоа што си се запишуваат на академија, па напуштаат и сега знаете оваа криза, па не можеме да добиеме одобрение. Моја лична заслуга е што имаме најголеми плати во државата. Јас успеав да се изборам за 35% додаток на обвинителите и на сите вработени. Што од граѓаните плаќаат, успесите ги донесува, ги оправдавте платите? Па јас сметам дека ги оправдавме. Апсолутно сметам дека ги оправдавме. Со оглед дека е криза, веројатно кога ќе чујат сите обвинители дека вие се борите за поголеми плати, ќе имате предност во гласањето. Не повеќе од 35% не може. Да, максимумот е онај што ние го добиваме, 35% и сметам дека и другите колеги треба да имаат толкав процент, апсолутно заслужуваат. Се исплатеше стресот за парите, односно платата која добивавте сите овие години? Видете, ниеден стрес не може со ниедни пари да го покријат, да кажам. Ниту еден стрес. Ако не победите на овие избори, ќе тука негде завршува нели вашиот мандат практично во ОГОК, ќе треба да се вратите во Скопското обвинителство, каде што може да останете уште 2 години. Да. Ќе се вратите? Не, во Скопје сигурно нема да се вратам, но што ќе направам после 7 ќе видиме. Што би значило тоа? Секогаш сте полни со изненадување. Па за тоа доста има да видиме. Нема да ни откриете нешто? Не. Да не запливате во политички води? Боже, Сачо. Не, сигурно не. Ви како викате вие, Македонија све е можно, за тоа прашувам. Да, али политика апсолутно не ме поготово Функција да бидам член на било која политичка партија. Боже, Сачо. Државна функција можеби? Не. Некое шефовско место во друго обвинителство? Не. Републички обвинител? Видите, ние имаме, фала Богу, жив и здрав републички обвинител. Тоа го кажавте во едно интервју, тоа верувам. Значи, кога му истегува мандатот, дури следната година на 23 декември. Може би адвокат ќе станете? Не, нема да одам во адвокатура, сигурно. Приватна фирма? Не оставивте да нагаѓам, ја морам да се потрудам да извлечам одговор. Ќе видиме. Значи, останува во предвид приватна фирма? После 7, па не баш. А правник ќе останете барем? Па правник ја ќе бидам цел живот. Велам, дали ќе останете по професија? Не по занимање, по професија. Може би ќе ве убедам да откриете. Не, сигурно не. Вие останувате во висшето обвинителство, се разбира, но морам да прашам дали имате амбиции, пример, ако нели сите се надевате дека ќе добиете, да не се разбереме погрешно, тоа го кажавте и за господињата Русковска, ќе конкурирате ли можеби за некоја друга функција, ќе можеби планирате да бидете на шефовското место во ОГОК, ако еве вашиот шеф биде избран за шеф на ОГОК? Значи, колку можам да кажам, значи тие места во од подрачјето јака што доаѓам, например, Скопското обвинителство сега, ОЈО за организиран криминал таму, Бадентер, Така. е потребен за било кое место. Не се гледате на таа. Би сакала, ама не го немам тој политички. Доаѓаме повторно до тоа. Повторно до политиката доаѓаме. Ќе меша ли политиката прсти во овој избор? Јас сум убеден дека не. А доколку проба ќе добие сигурно повратна реакција од која што нема да биде задоволен. Задоволен. Сепак, повторно кажувам, обвинители се работи за углед, со дигнитет, интегритет, професионалци, кои што имаат право да една за секогаш воспостават некои темели на работа на најважното обвинителство. Зборуваме обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Јас напишав кратка програма, 8 странички, и тоа ми биле и целите, значи, неспорно Вилма што кажа. Материјални, просторни, кадровски и други проблеми се неспорни. Меѓутоа, таму треба да се вклучи соработка со други институции. А наша работа како обвинител е моја работа само на 2 акценти.
подобрување на евентуално нарушени човечки односи или не знам што. Сега дојдовме до евентуално, преска, кажавте дека има. Дружба поголема меѓу обвинителите, и ако зборуваме за професионалност, наведено е спроведување финансиски истражувања, финансиски истраги, меѓутоа со конфискација и завршница. И подигнување и спречување, затоа што мислам дека Стейт департментот имаше некои забелешки 2021 сега, во смисла на гонење на сторители Го сметате шеф, ја сметате оваа функција шеф на ОЈО како највисок чекор во вашата кариера или сметате дека можеби ќе бидете и државен ли? О, далеко е од тоа, таман работа. Јас резултатите доколку бидам избран, Какви се проценти да бидете избран според вас? Како вие се чувствувате, прашувам, бидејќи не може да имате сознание, не знаете како ќе го. разговорно одлични, 70-80%. Зборувам разговорно. Почнувајќи од дома, мене доволно ми е сопругата и децата што ми даваат поддршка, а и разговорно со колегите обвинители. Затоа што пак наведувам, сами бираат. А и 9 месеци, 10 јас го осетив тој фидбек и Порака последна до вашите обвинители да внимаваат и да ви изберат. па така, нека биде така. Сите да излезат и гласаат. А јас ги повикувам со програмата да гласаат за мене, не е спорно. Јас рече едно да имал кратка програма, 6 страни. Мојата првична програма Да. беше 7 страни, па реков ова е многу, па ја скратив на 3,5 странички и мислев дека обвинителите, значи програмите нас ни се насочени кон основните обвинители, посебно кон мене, спрема оние обвинители кои не ме познаваат. И затоа обвинителите кои ме знаат, тие знаат каква сум, колку работам, дали сум добра, дали сум... Проценти за дека ќе победите имате? Колку сте сигурна? 100%, 110% како беше там, ти бајшам таа... 102,5. 102,5. Обвинителка. Ја Вие немам кажавте дека го програма, правите ова за нив, да. немам програма, ама имам резултати. Колегите од цела држава се свесни за моите резултати. Јас искрено се надевам дека ќе апсолутно нивната поддршка ќе ја добијам. Колку сте сигурни? Ја, сега да не го цитирам уште еднаш, Амди Бајо, доста беше за еднаш. Ви благодарам на сите за ова гостување и за вашето представување во нашата емисија. Само уште еднаш да подсетам дека Ислам Абази не дојде, тој е четвртиот кандидат за избор на шеф во ОЈО-ГОК. Се обидовме да воспоставиме контакт и да го убедиме да дојде, да оставиме простори за термин. Тој не одговори понатаму на нашите пораки, кажа дека има итни неодложни работи и не успеавме да добиеме од него фидбек за да тој се представи заедно со останатите негови 4 колеги. Вам ви благодарам на вниманието.